Откако ќе го добие предлогот за разрешување на Марко Зврлевски, Советот на јавните обвинители во законски утврдениот рок од 15 дена ќе достави мислење. Првиот човек на Советот Петар Аневски запрашан за оценката за работата на државниот јавен обвинител, првин рече дека нема да брза пред да ги види причините за разрешување, но кратко потоа рече дека Зврлевски перфектно си ја вршел функцијата. Сега немам размислувана, ниту го имам видено предлогот што содржи. Содржината на предлогот не ми е. Причини треба да има. Епа јас не ги знам, да ги видам, да ги прочитам, ќе ви кажам. Никогаш не брзам при донесување на некој заклучок и се додека не се види предмет или додека она што е упатено не го видиме изворно. Изградите до сега мислење? Не. Да. Државниот обвинител беше перфектен до сега. По моје мислење, не знам да ви кажам, меѓутоа јас немам никаква забелешка од неговата работа. На денешната седница на Советот дојде и Зврлевски како член на ова тело. Вишто со полициски автомобил го блокираше влезот на зградата, каде што е сместен Советот и влезе внатре. Откако заврши седницата, Аневски дојде да даде изјава за медиумите. Рече дека со Зврлевски разговарале за состојбата во обвинителствата, а не и за предлогот за разрешување. Републичкиот јавен обвинител подолго време не се појавил во јавноста, уште подолго пак не дал изјава за медиумите. Иако од обвинителството со кое раководи претходно напоменуваа дека не коментираат политички мотивирани изјави, сепак откако новата влада ја најави постапката за негово разрешување, отаму нема никаков став, ниту пак Зврлевски е воопшто достапен за коментар. Кој ќе биде владиниот предлог за нов државен јавен обвинител за сега не се знае. Премиерот Зоран Заев вчера рече дека очекува експертско решение. Штом ќе бидат почнати процесите за номинирање или постапката за избор на државен обвинител, ние ќе отвориме дебатата на многу транспарентен начин, очекуваме експертски решение. И за новиот предлог за прв човек на јавното обвинителство, според процедурата, треба да се побара мислење од Советот. Советот е должен, откако ќе го добие предлогот за разрешување во рок од 15 дена, да даде позитивен или негативен одговор. Ако не одговори, тој рок се продолжува за уште 15 дена. А доколку и во тој рок не достави мислење, се смета дека не го поддржува предлогот на владата.